Добра вечер. Ова е Визави на програмата на ТВ Канал ВЕС. Наш вечерашен гостин е поетот и новинар Ѓорѓе Калајџиев. Но со него нема да зборуваме на тема новинарство, водителство, гости, туку ќе се фокусираме на она што е негова долгогодишна пасија и особено за творештвото поезија и новата книга Нишан, која што излезе неодамна. Ѓорѓе, добра вечер. Чест ми е што си гостин во Визави, што имаме можност да позборуваме на тема култура, поезија, нови збирки. Ти благодарам, Сузана, за поканата да видам дел од оваа емисија. Малку ми е необично да видам од оваа страна, но се надам дека ќе истераме добра емисија. Сигурна сум во тоа. И се разбира, поздрав до гледачите на ТВ Каналот ВИС кои во моментов не следат. Да, реков дека неодамна се појави нова збирка поезија, но станува збор за превод на твоја поезија на бугарски јазик. Така. Една символична, многу символично име Нишан, книга со прекрасна корица која што ќе можат гледачите да ја погледат. Па ајде да позборуваме за тој нов поетски ракопис кој што излезе во Бугарија. Да, се случи Нишан како резултат на едно мое гостување на еден фестивал во Бургас, кој се случи во месец мај годинава. Тоа е фестивал кој по 15-ти пат се организира во овој град на Црното море. 15-тото јубилејно издание на овој фестивал требаше да се случи минатата година, каде што повторно бев планиран да бидам дел од гостите, но пандемијата од COVID-19 си го стори своето и фестивалот беше реализиран, но онлайн, но тие решија дека сепак 15-тото ќе се случи следната година, значи оваа година, и јас бев еден од двајцата учесници од Македонија кои ја представува наша земја на овој фестивал на словенските творци. На фестивалот учествува поети од Хрватска, од Македонија, од Бугарија и еден од Русија. Од годините наназад дознав дека учествувале речиси поети од сите словенски земји, беше многу убаво. Поминавме прекрасни неколку денови во рамките на овој фестивал, кој се случи и во последните 2 дена и во Софија, домаќин на дел од поетите, учесници на средбата на словенските творци, беше и Македонскиот културно-информативен центар од Софија. Последните ден-два бевме таму и таму имавме читање, беше прекрасно. Како резултат на некакво признание кое ми го доделија организаторите на Свето Слово, така се вика фестивалот, одлучија мене, значи еден од учесниците, да ме награда со книга на бугарски јазик. Тоа е избор од моја поезија. Дел од песните, таму има 30 на само песни, на некои 45 страници, убава хартија, убава корица, како што ти забележа. Тоа е избор на моја поезија од последната моја книга, Уајура, и поголемиот дел или 2/3 од песните се нови песни, дел од моите хаику обиди што ги правам во последно време, како и некои песни од минатите години. Значи ново и старо комбинација избор на поезија. Изборот го направи Наталија Димитрова Надјалкова, уредник или редактор на книгата е Роза Бојанова. Тие две исклучително енергични жени и поетеси се главните виновници за издавањето на оваа книга. Изборот на песните, преводот и уредништвото на самата книга е на Наталија Недјалкова, но она што морам да го кажам, бидејќи корицата ја спомна, и тебе и мене многу ни се допаѓа. Автор на корицата е нашиот струмичанец, познатиот и признат струмички ликовен уметник Маријан Дзингаров Дзин, кој живее и работи во Софија, во Бугарија. Тоа е всушност еден фрагмент од негова слика, која тој ја наслика летово, во месец август, во рамките на 58-то издание на меѓународната струмичка ликовна колонија. Така се случи Нишан. И како се случи тоа? Корицата ми беше навистина многу интересно да разговараме за тоа. Јас догледа сликата и рече дека тоа мора да биде на твојата книга?
Така. Од 5 до 15 се случи меѓународната струмичка ликовна колонија. Јас бев чест гостин. Јас сум голем љубител на ликовната уметност и преку ден-два ја посетував колонијата и сите тие учесници кои учествуваа од повеќе земји. И јас догледав една од трите слики кои ги сликаше Дзин, едната премногу ми се допаѓа, особено еден фрагмент и веднаш бидејќи го знаев насловот на книгата Нишан, велам тоа е Нишанот кој треба да се најде на мојата корица, го запрашав Дзин дали ќе дозволи еден таков фрагмент да се најде на корицата, тој вели со задоволство, го прашав колку тоа чини, тој вели хајде, никакви пари, станува збор за задоволство, взаемно и така се случи таа корица. Колку е значајно да се фузираат уметностите, во овој случај поетската, литературата со ликовната, со уметноста. Дава нова вредност на твоето дело? Апсолутно, апсолутно. Ти знаеш, јавноста знае дека јас пишувам и песни кои се пеат, не песни и така. песни кои се читаат само, значи јас сум автор и на повеќе песни кои учествувале на разни фестивали, во продукција и така натаму. Еве убав спој на музика и на поезија. Еве во тој случај со Нишан убав спој помеѓу пишаниот збор и ликовната уметност. Безгранична е уметноста, соработката е неминовна. Така. Таа може да обстојува и сама со себе, меѓутоа така многу е побогато чувството и визуелното и она што ние го примаме кога ќе ги споиме заедно и ќе се надополнуваат. Еве, вие сте организатори како Сдружение Иван Василевски на разни манифестации и водите грижа она што ќе биде кажано како литературен збор, како пишан збор, да биде оплеменето со добра сценографија. И тоа е уметност. Така е. Гледате како соработуваат уметностите. Апсолутно. Така. Ми спомна дека преводот на поезијата е на Наталија Димитрова. Секогаш тоа се согласуваат голем број автори дека преводите се на некој начин пресоздадени дела. Така е. Како течеше тој процес? Имаше ли соработка помеѓу вас? Да. Ти се допаѓали како звучат тие песни на бугарски јазик? Нешто да ни откриеш околу тој процес? Колку траеше? Знаете, Наталија Димитрова Недјалкова има дел од мојата поезија уште од Карамановите средби. Ние прв пат се видовме таму, таа беше представник на Бугарија на овој еминентен фестивал во чест на Ацо Караманов. Тогаш на сите таму кои беа им подарив мои книги, ги имам малку, ама и доволно за да бидат подарени. Доби и таа, ја доби првата моја бугарска книга на 2009 година, исто така избор на моја поезија, која се случи во Благоевград. Тогаш ја доби и Уа и Ура. Таа многу контактиравме се, разбира, сите имаме веќе Facebook страници, многу лесно во комуникацијата. Сега комуникацијата е многу лесна, таа беше воодушевена од мојата поезија, но не стана збор, се разбира се, дури не се случи свето слово. Таа секогаш ми пракаше, ако јас објавам некаква песна на мојата Facebook страна, таа веднаш, не знам, јас никако не можам да ви ја објаснам енергијата што таа ја поседува, таа веднаш седнуваше на својот компјутер и правеше превод. Ми го праќаше преводот, јас не сум стручник за бугарскиот јазик, не знам колку е тоа верен превод. На крајот на криштата знаете како велат, преводот е како жена, ако е убава не е верна, ако е верна не е... Тоа е стереотип. Стереотип е, да, не знам колку се добри преводите, но јас им верувам и тоа е тоа, не знам. Има ли на Нишан нова поетска книга со поезија која што не е објавена на македонски јазик? Така, дел од тие песни сигурно ќе се најдат во некој мој следен ракопис, кога ќе биде тоа, не ме прашува. Немаш некаква временска рамка, некаков времен ракопис, нешто што би сакал? Дали се тоа само разлетани материјали? Разлетани на човек кој е, како да кажем, не можам да се опишам сами од себе си, но јас сум еден Како да си се лутиш? Јас морам да признам и пред тебе и пред оние кои ја следат оваа емисија дека сум можеби најмрзеливиот
автор, поет во Македонија. Мојата прва книга излезе 1987 година. Тоа е алтернативно живење. Знаете колку години има поминато до сега? 34. Значи до година ќе славам јубилеј 35 години од мојата прва книга. А јас за тоа време имам напишано само 3 книги на македонски јазик. Тоа не е никаква мерка. Не е мерка, апсолутно не е мерка, но никогаш не може да си го простам тие пропуштени периоди кога дури и заборавав дека сум поет. Знаеш, од време на време ќе ми текне рете да напишам нешто ново, рете да објавам некаква книга, така се случи и втората и третата. Чинам дека е време да се направи четвртата. Јас сум еден од оние кои велат јас од понеделник ќе почнам да слабеем. Јас од понеделник ќе почнам ќе престанам да пушам. Така и со пишувањето или со објавувањето на книгата. Јас од понеделник ќе почнам да си ги средувам материјалите кои ќе се најдат во мојата четврта книга. Јас би рекла дека може би си строг кон себе, во смисол дека тоа не се творечки псушни периоди, заради тоа што многу пати сме зборувале на тоа доколку ги собереш текстовите во разни прилики кои што се правени, ќе се види дека всушност многу се создало, иако може би не било класична поезија. Каде се рецензиите, каде се есеите, каде се текстовите за новокомпонираните македонски песни. Има многу. Така што имам прозни текстови апсолутно во кои се наврекам на минатото за струмица, напишани на струмички, кои има своја вредност. Сето тоа може да се најде во Најверојатно ќе се случи она што го прават дел од нашите пријатели, писатели, фолклористот Котев и Иван и Киро Донев, кои што всушност она што го собирале и пишувале го објавуваат во периодот кога се веќе многу поспокојни. Така. Со душа чекам да дојде тој ден кога едноставно ќе се ратисам, што велат струмичани, од тие некои секојдневни обврски, од имам и обврски кои не ми прават многу задоволство, не велам за телевизијата и некои други обврски кои ги имам во животот. Се надевам дека ќе го дочекам денот кога ќе одам во пензија, кога ќе си седнам дома, ќе средувам материјали, ќе објавувам книги, ќе истражувам нешто, не знам, и така ќе го споделувам со читателите. Тешка ли е борбата на авторот и на човекот со обврски? Се мечуваат ли меѓу себе тоа желбата да се седне и да се пишува, наспроти тоа имам обврски, имам некакви одговорности кон себе, кон светот, кон семејството? Да, тие се обично скарани луѓе. Поетот и човекот кој има покрај поезијата. И тешко е кога живеат заедно. Тоа се скарани луѓе и одамна се скарани и до ден денес не прозбореле. И јас се надам дека тие нешто ќе се сменат, а тие обврски ќе стивнат и дека ќе се посветам на поезијата. Јас ти реков, и сме правеле муабет и надвор од камерите, дека не можам да си ги преболам тие изгубени години. Меѓутоа, многу си активен во последно време и на поетските фестивали, и со свежи стихови кои што имаме можност, благодарение повторно на социјалните мрежи, да ги прочитаме, да ги споделиме, да ги почувствуваме. Што се случува сега? Се случува... Каков момент беше тој пресвртен некаков имаше? Дошол некој понеделник од тие понеделници кои си ги ветив, па реков, дај малку да... И како се чувствуваш во врска со тоа? Многу убаво, многу исполнет. Ова година се случија многу убави нешта. Во смисол, мои стихови беа преведени на англиски и на италијански јазик. Влегоа во книга Voce del Mondo. Мои стихови беа преведени на руски јазик, не така одамна, во едно престижно, едно многу познато вестник, не е списание, се вика Русија денес, кој излегува во повеќе земји, го има и во Англија, како Russia Today, нели, и така натаму. Русите, член на некоја редакција од овој вестник, пројавил интерес за мојата поезија, прочитал преку Светослово и така натаму, и пазете, внимавајте, цела една страница од тој вестник беше посветена на мене со мала биографија и со 13 песни преведени на руски јазик. Тоа импонира, во секој случај задоволен сум. Тука беше Светослово, бев преведени на полски јазик, тоа беше минатата година, годинава и на српски јазик, требаше да учествувам на 2 други фестивали, не се случи
пандемијата повторно беше причина да не одам на фестивалот Светионик, песник Светионик, кој се случува во Бар во Црнагора, требаше да одам и на фестивал во Корчула во Хрватска, но тоа се нештата кои исполнуваат. Сепак активностите се враќаат кај мене, љубовта кон поезијата се враќа и тоа е тоа. Се чувствуваш ли како патник кога постанели поетски патник со фактот дека песните го имаат својот пат, го живеат својот поетски живот и и на други јазици прозвучуваат во други поетски неба, може да се видат? Јас не знам колку тие песни успеваат да го најдат својот пат во други земји. Различни се вкусовите, различни се некакви рамки на видување кон поезијата. Но сознанието дека си преведен, дека може таму некој италијанец да прочита некоја моја песна, некој хрват, некој пољак, некој русин, некој бугарин и така натаму, сепак големо задоволство ми представува и се надевам, јас тебе ти посакувам. Ти галопираш во литературата, на моје огромно задоволство и јас ти посакувам да бидеш преведена на многу повеќе јазици. Нека бидат тоа јазиците од цел свет. Благодарам многу. Ке имаше, спомна и самиот, една поетска балканска турнеја, ако не беа пречките што ги создава пандемијата со COVID-19. Меѓутоа, колку се важни? Каква творечка енергија ти вбризгуваат средбите со колегите од регионот, бидејќи последниве 2 години се случија сепак и покрај пандемијата неколку такви средби, колку се важни и за тебе како човек, и како автор, и во тоа да се вградиш во поетските мрежи? Велат дека човек е толку богат колку што има пријатели. Не само што разменуваме мислења, не само што разменуваме стилови на изразување во поезијата, туку ние се дружиме. Минатата година, на почетокот на пандемијата, знаеш, и ти беше дел од таа приказна која се викаше Прозорец кон светот во организација на Хрватското книжевно друштво. Таму иако не се дружевме во живо, се дружевме поети од целиот свет, од Америка до, не знам, до Франција и така натаму. Тоа се убави моменти, тоа се моменти кои дружењето продолжува и после она довидување кога таа онлайн средба завршува. Тие контакти се многу важни. Вие заедно со вашите членови од Сдруженијето знаете колку се важни тие работи за да објавувате песни од поети од други земји, да бидат објавувани ваши песни, ваши дела надвор од границите на Македонија, во секој случај многу важно. Човек со човек го бива. Така апсолутно, апсолутно. Ме интересира тоа што во последно време читам многу интересен и поразличен поетски израз кај тебе, па и други форми на изразување, не само хаикото кое што мислам дека може би цела збирка имаш собрано. Што значи тоа? Само истражување, експериментирање? Да, може да се каже експериментирање. Или инспирација која што доаѓа во такви збиени мали дози? Така. Сакам да експериментирам во секој случај, сакам да го менувам. Јас важам за оние кои добро ја познаваат моето творештво, мојата поезија, важам за поет кој не е строго робува на одреден стил, на одреден себе изразување преку стиховите. Многу умина знаеле да ми кажат кога ќе прочитам 2 песни како да не се од исти автор и мене тоа ми се допаѓа. И според критичарите е исклучителна умешност тоа. Да, може би е тоа така, другите тоа треба да го кажат, читателите на крајот, тие се последниот суд кој треба тоа да го кажат. Јас почнав во последно време да се заљубувам во хаикуто, особено кога некој, 1, 2, 3, меѓу кои и ти ќе каже, ти си одличен во таа работа и ако дојде тој убав понеделник да ги соберам тие песни, за да објавам нова книга, ќе ги соберам и хаику песните, да објавам уште една книга само со хаику песни. Да, убаво е тоа експериментирање.
Јас знам, мене може да ме инспирира само еден збор, и тоа често пати се случува. Еден убав збор, ако е тоа архаичен, уште побаво, некој подзаборавен, некој кој не е во секојдневна употреба во нашата комуникација, тој зборот може да ми биде инспирација околу кој можем да градам песна. Тоа е. А чувствуваш ли дека можеби понекогаш и товарот на тие голем број обврски што многумина од нас веќе ги имаат натоварено на своите плеки, често пати можеби се и содржина за она што го пишуваш како автор. Ти се случувало ли да пронајдеш дека тоа искуство животно знае да се прелее? Што мислите вие зошто книгата се вика Нишан? Заради тоа што луѓето околу мене, состојбите општествени, состојбите во заедницата оставиле нишан во мојата душа, во моето срце, во мојата психа и така натаму. И тука е двосмисленоста на насловот на таа песна. Јас нишанам кон предизвикувачите на нишаните кои ги носам во душата, срцето. Не толку врските, колку некои состојби во кои живееме. Колку поетот е на нишан во денешното современо општество? Не знам што да ви одговорам на тоа прашање. Чинам дека поетот е се послободен во последно време, се отварат некакви можности. Убаво е што во нашава земја се повеќе се чита, се изнамножија убави списанија за литература, култура, уметност и така натаму. Чинам дека младите се свртија кон поезијата, што не беше така. Имаше еден вакуум период во нашава земја кога никој ништо не читаше. Не дека е сега, не знам каква состојбата, дека се претворивме во читачка нација, далеку сме од Русија, далеку сме од Бугарија, верувајте. Верувајте. Еве ќе ви кажам еден убав пример. На првата промоција, на првата книга на бугарски јазик која излезе во Благоевград, се вика Кандило на разденот. Дојдоа на мојата промоција еден полн салон, немаше слободно место на промоцијата. Јас бев безумен, не знам, не верував во тоа што го гледам. Промоцијата трае колку што трае, но таа трае уште 2 часа или час и пол повеќе од тоа, бидејќи сите од присутните сакаат да поразговарат со авторот, дури им подпишува книга, да кажеме. Беше тоа за мене чудо невидувачки, од проста причина што дел од тие гости на промоцијата дошле од Софија, од Пловдив, од Сандански и така натаму. Замислете, од Пловдив некој дошол во Благоевград на промоција на некој си Ѓорги Калајџиев, анонимус за таа средина и така натаму. Го прашувам, вие на поминување сте или дојдени сте на гости во Благоевград? Не, јас специјално дојдов на промоцијата. Тоа е тоа руско влијание кое се уште го има во Бугарија, таму многу се чита. Не знам дали знаете, веројатно знаете, на времето во Русија се одржувале митинзи на поезија на стадион на кој имало 20, 30, 50 илјади луѓе. Тоа е многу далеко од нас. Подсетува на антиката и на феноменално. античките поетски фестивали. Да, тоа е тоа. Ѓорги, бидејќи имаш последниот период и гостување во Бугарија и книга на бугарски јазик, почувствува ли во некој момент дека се поочигледниот спор што го имаме со Бугарија и се наметнува на културата, на литературата, дали некако се случуваат зајадливи шеги, коментари, некаква нетрпеливост од некој од колегите? Како помина во тој период? Овој пат на Свето Слово, ако ви кажам дека немаше ниту процент еден од сето тоа наше заедничко дружење на таа тема Бугарија, Македонија, чие Гоце Делчев и така натаму, дали македонскиот јазик е дијалект на бугарскиот, нема потреба од тоа да зборуваме, бидејќи еве јас сум преведен од македонски на бугарски јазик. Тоа самото докажува дека ние сме посебен јазик кој е преведен на бугарски јазик. Замислете, ако е тоа така, ако македонскиот јазик е дијалект на бугарскиот, јас се прашувам, ако јас напишам книга, а пишувам текстови на струмички дијалект, нели, дали во Скопје, ако се издаде таа книга, ќе биде преведена на литература? Не, ќе остане таков каков што е. Тука лежи зајакот, што се вели.
немаше никакви проблеми. Едноставно, како да не бевме поети од Македонија, иако ја представувавме нашата земја, како да не бевме поети од Хрватска, од Македонија, од Русија, од Бугарија. Бевме само поети, бевме пријатели. Универзален е јазикот на уметноста и на литературата. Немаше такви проблеми, иако морам да кажам дека 2009 година на промоцијата на мојата прва книга на бугарски јазик имаше некакви такви провокации. Јас тоа многу убаво го оттргнав од фокусот на моето интересирање. Не дозволив таквите провокации да ми го расипат задоволството од една убава промоција која се случи таму. Дури великанот наш Блаже Конески вели дека таквите провокации низ времето како во бранови се појавуваат и стануваат актуелни во општеството на политичката сцена. Дури да има такви провокации, јас нема да ги обвинам бугарите, граѓаните. За тоа што мора да разбереме на Балканот, секој учи така како што некој сака да го учи. Значи, тие бугари пораснале низ своето образование, дошле до некаков заклучок од тоа што го читале во книгите. Ние читаме наши книги, тие читаат нивни истории книги, грците исто така, но само умниот човек тоа може да го тргне настрани и да каже дека се е ирелевантно, нели? Тие се глупи работи. Јас на Балканот, кога јас би бил некаква власт, јас на Балканот би забранил да се зборува на таа тема, за историја, за такви разлики. Кај нас е се така измешано. Тешко е да се најде крај. Јас почнавме во политика да наблегуваме, не ми се допаѓа муабетот. Како некој многу тежок тек кој што постојано не влече на истото место. Тоа е Балканот. Би сакал, бидејќи го спомнавме Блаже Конески, ако треба да си замислиш некаков урнек кој што како поет било кој од нас би го следел, кои ликови од македонската поезија, бидејќи сме овде во нашево тло, би биле твоите идоли? Веле учители, да речеме. Сите помалку, од секој помалку. И зошто? Ти паѓа ли на ум зошто Блаже би бил твојот животен учител, зошто би бил Анте? Јас со Блаже, јас живеам секој ден со Блаже Конески. Ова ме потсеќа на професорката Вера Антич и таа го еднаш така кажа, да. Па зошто е тоа така? Затоа што јас зборувам на македонски јазик. Јас 30 години пред камерите на ТВ каналот ВИС им се обраќам на гледачите безмалку секој ден. Значи 30 години со јазикот на Блаже Конески, со македонскиот јазик. Јас цел мој живот размислувам на македонски, пишувам песни кои се читаат, пишувам песни кои се пеат и јас зборувам на македонски јазик. Тоа е Блаже. Тоа е Блаже Конески, мојот, како да ви кажам, човекот со кој се дружам и дома, кога седнувам да пишувам поезија, јас го земам речникот, еден многу тежок речник, еден огромен, со голем габарит, е на мојата маса и секогаш се советувам со Блаже Конески, дали нешто што сум напишал е правилно Многу напишано. Многу ме потсеќа вашава изјава, твојата изјава на она што го спомна еднаш професорката Вера Стојчевска Антик, вели кога таа е исто така блиска соработничка пак била на Блаже и вели кога имам недоумица како да поставам, се враќам во мислите на професорот и размислувам како тој би постапил во таа ситуација, така што го одржува жив, постојано советувајќи се со духот на Блаже, би рекла на некој начин. Ние можеби, јас, ти, некој, не знам, можеби го одржуваме жив, но ние како македонци чинам дека го умираме секој ден. Замислете сега, ајде да си играме. Што би било, кога би било. Замислете сега Блаже да е се уште жив, иако 100 годишен старец, нели би бил, и замислете Блаже Конески да има своја Facebook страна. Замислете како би се чувствувал Блаже Конески кога ги чита коментарите на луѓето кои се негови пријатели, да кажеме, на Facebook. Би бил страшно разочаран. Од јазикот или од содржињето? Од јазикот, од она што тој ни го оставил во аманет, да го негуваме. Страшно е. Ние мора да се признаеме. Ние мора да се признаеме дека голем дел од граѓаните се
полуписмени, нека ми простат. Нека ми простат. Ние треба да го негуваме тоа на најдобар можен начин. Вие како здружение, јас неколку пати го спомнав здружението ваше кој одлично работи. Вие годинава по повод 100 годишнината од регањето на Блаже Коневски направивте една прекрасна манифестација која се викаше Зборот на Коневски. И јас се прашувам дали сега треба да чекаме 150-тиот роден ден за да го направиме тоа. Сигурно не, нели? Тоа што вие го направивте, треба да го правите или да го правиме по училиштата, основните, средните, да им бризгаме на младите генерации. Тоа ми е прашањето. Дали ова треба да биде оставено на желбата на граѓанскиот сектор, на уметничките здруженија, или треба да биде малку повеќе институционално за да може да има некаков тек, некаква насока во која што ќе се посветува можеби многу повеќе внимание на македонскиот јазик. Сите што ги спомнавте треба да дадат максимум. Ние помалку сме медиокритети во нашето делување. Ние некако не одиме до таванот, одиме некаде до средината, ден да помине, друг да дојде и така натаму. Да се подсетиме, Блаже Коневски дури при својот живот бил разочаран од оние кои требало да го продолжат на неговото дело. Вие добро го цитирате кога велите ги нарекува тие јазична дембелана, така ли е? Ние мораме да внимаваме на тоа, не знам. Медиумите посебно, тие се тие кои мора да го негуваат. Мислите ли дека ќе помогне новиот закон за македонскиот јазик, кој што всушност се уште не е во употреба, меѓутоа предвидува лектори во сите државни институции, во медиумите, во сите официјални места каде што се употребува македонскиот јазик? Дај Боже да биде така. Но дури јас рамките на сум скептик дека и лекторите во такво општествено обкружување и во образованието, колку и тие ќе бидат на висина на задачата. Дали ме разбирате? Дури мислам дека и лекторите не ќе бидат доволно стручни да те променат тебе во начин на кој зборуваш, пишуваш, им соопштуваш нешто на гледачите. Не знам. Тоа треба, тоа не се прави преку оптимистички гледањата, но кои ти се надежите за македонскиот јазик? Јас сум убеден дека ќе опстои, но треба време да го вратиме тоа за кое зборуваме. На времето во дневните вестници, дали беше тоа Нова Македонија или Вечер, секој ден во еден од аглите на некоја страница Илија Милчин, познатиот актер и театарски работник, имаше своје јазично катче. Поучен од Блаже Коневски, од неговите заложби за македонскиот јазик, тој во секој број на вестникот зборуваше како треба нешто да се каже, да се напише, како не треба. Тоа ние треба да го правиме постепено, треба време. Треба многу време, тоа не се прави преку ноќ. Но македонскиот јазик ќе успее ако ги зачуваме катедрите по македонски јазик во земјите кои веќе полека ги губиме. Јас ќе ви кажам дека со Кире Пиличев, нашиот снимател, правевме една репортажа од Москва, во Москва, и Москва е огромен град, за да се прави репортажа за неколку дена, а да се доловат најинтересните нешто од Москва, ви треба водич. И одеднаш, не знам од каде, не можам да ви кажам точниот одговор на тоа, не се сеќавам едноставно, се најде девојка, студентка, која ни помогна во тоа. Девојката студираше македонски јазик на Универзитетот Ломоносов во Москва. Зборуваше поубаво македонски од мене, верувате. Таму го препознав Блаже Коневски. Само на тој начин ќе го вратиме македонскиот јазик на нивото кое го заслужуваме. А дали заслужуваме, не знам. Какви сме, такви сме денеска, не знам дали заслужуваме. Гледате што прават другите народи. Тоа се големи народи, големи јазици, популарни, познати и така натаму. Веќе знаеме англискиот јазик на голема врата
влезе во сите земји, па и во нашата. Младите веќе зборуваат на англиски меѓу себе, не зборуваат на македонски. Франција, преку своји франкофони, надпревари и така натаму, прави популаризација, афирмација на францускиот јазик. Тоа го прават и италијаните со недела на италијанскиот јазик и култура која се одржува во Македонија. Во Струмица секоја година се одржуваат такви манифестации. Тоа така се прави. Ние мора да размислуваме во таа насока. Јас се согласувам со афирмацијата и со тоа нели амбасадорско место што го има јазикот, што може да го користи како еден културен амбасадор во светот на Македонија и на јазикот воопшто. Меѓутоа и големите јазици не се срекни со глобализацијата и со она што се случува, особено заради тоа што се посиромашен е јазикот кој што го употребуваат и новите генерации, и новите говорители, затоа што не го познаваат доволно. Меѓутоа нели тоа се темите кои што најверојатно ќе не загрижуваат во следните години и децении, на кои што ќе треба далекусежно да гледаме и да проектираме стратегии да ги решаваме. Се согласувам со тоа апсолутно. Би сакала да го заокружам разговорот со она што честопати го споменуваат многу писатели, дека повеќе сакаат да читаат отколку да пишуваат, бидејќи тогаш се многу поопуштени, уживаат во делата на своите колеги, на своите идоли, на имињата кои што доправа ги откриваат. Со што се детоксираш од она што се случува? Каква литература, каква поезија те опушта, те враќа на себе? Се што ќе ми дојде при рака, но морам да признам дека не читам премногу. Значи, не премногу. Зборувавме пред малку и за домашните обврски, за обврските на работа, за времето кое го живееме турбулентно, грижи разни, се плашиме од пандемија, се плашиме од иднината и така натаму. Тоа и не ни дозволува премногу слободно време за читање. Но, тоа што ќе ми дојде при рака, нешто од Сузана Мицева, да кажеме, нешто од нашите сограѓани Киро Донев или последната книга на Иван Котев. Она што го читам во моментов е една книга од Наталија Недјалкова Димитрова, книга есеи, го читам на бугарски оригинал, не ја разбирам цела, но тоа ме импонира. Значи, не одредена поезија, туку тоа што ќе го најдам, тоа што ќе ми дојде при рака. И во кое што во моментов ќе имаш трпение и внимание да го... Да, знаеш. Сега да ми дојде во рака Војна и мир, не би ја читал сигурно. Предпоставувам. И не е за... Да ви кажам, да. Тоа се најверојатно тие читачки периоди, не само творечки на секој животот. Така. Ми беше драго што разговаравме. Се надевам дека следниот повод ќе биде новата поетска книга на македонски јазик. Некој добар понеделник. Добар понеделник, но близок понеделник да биде тоа. Дај Боже, нека биде така. Ти благодарам што беше Георги, домаќинка. Што беше домаќинка. Во секое време и да имам... Добра домаќинка. Ти благодарам, чест ми е. И во секое време да зборуваме на темите кои што ќе не релаксираат нас и нашите гледачи. Вам ви благодарам што бевте со нас изминативе минути. Се надевам дека ќе биде поттик за читање и одбирање на некоја добра книга за предстојниот викенд. Довидување.